Денеска дел од улицата 50-та дивизија, значи оној дел што е зад нас или делот кој што ве носи од задниот влез на клиничкиот центар кон бившо Далфуфо тамо некаде до крајот на оваа уличка, значи тој дел од 50-та дивизија за сите оние кои што ќе се обраќаат низ Скопје да им кажаме од лице место сме тука, се подготвува снимање на видео спот според информациите од МВР, не дознавме многу повеќе. Видовме само уште некои возила кои што сепак полицијските службеници ги пропуштија надолу, значи кон тој дел кој што нели ќе биде затворен или ќе има посебен сообраќаен режим од 7 па се до 13 часот како информираат од Министерството за внатрешни работи. Ева од прва за сите оние кои што можеби ќе патуваат токму наваму ова утро. За сите оние пак другите, да им кажаме дека на вистина еве доаѓавме наваму и заради тоа и не бевме во можност да прашаме нели што точно се снима или да стигнеме некоја минутка порано, но знаеме дека од прва ви велам иако не е ниту 7:30, веќе има многу голема гужва на Рамстор, значи тој дел од Скопје е веќе скоро и блокиран. И наваму кон Воднјанска улицата или булеварот што ве носи, и тој дел има голема фреквенција на движење ова утро. Кога што се однесува пак до другите сообраќајници низ главниот град, да им кажаме на сите кои што во овие мигови се подготвуваат да тргнат на своите работни места, дека Црвен крст исто така е една сообраќајниците на која што треба да внимаваат, веројатно ќе се случи с големена фреквенција на движење или гужва, метеж, како сакате. Потоа Трета македонска бригада и таму видовме одејќи наваму дека има сега веќе започнува таа гужва или метеж. Тутунски комбинат исто така е еден дел од градот на кој што се, како да кажам, се собираат сите возила, оние кои што патуваат од Трета македонска бригада кон центарот на градот и оние кои што патуваат од Кисала вода од тој дел. Нам не е добро познат на лице место, неколку пати сме го виделе рампа, значи на вистина има голема фреквенција на движење секое утро, така ќе биде веројатно и ова утро. И овој 4 мај, кога сме ке другите сообраќајници низ главниот град, од Центарот за управување и контрола на сообраќајот на град Скопје информираат секојдневно дека од периодот од 7:30 па можеби нешто пред тоа до 8:20, односно 8:30, не заборавајте ако постои некаква можност да ги избегнете сообраќајниците како Веро Джамбо, Портаеродром, односно делот на булеварот Јане Сандански кој што ве носи кон Центарот на градот, потоа Судска палата, не заборавајте ниту на Мавровка, ниту на Саем, тој булевар или таа раскрсница кај Саем, ниту пак на Автокоманда. Тоа е првата сообраќајница на која што ќе се случи веројатно с голема фреквенција на движење за сите оние кои што ова утро, или како и секоја, ќе патуваат кон своите работни места, а се надвор од градот Скопје. Што се однесува до нашите следни линковски вклучувања, можам да најавам две интересни теми. Втората тема е ќе се обидеме да ги разрешиме со професорката по македонски јазик Татјана Алексич сите дилеми околу државната матура. Од оние информации кои што ги знаеме веќе дека државна матура ќе има, не се менуваат термините, се ќе биде постаро, но ќе дознаеме од прва или на лице место како изгледа подготовка на државна матура. Таа е во училиштето Корчагин и вели дека корчагиновци уште од јануари што се однесува до македонски јазик и литература се подготвуваат за државната матура, а веќе во третото линковско вклучување повторно патуваме кон Саемот на книгата во ВИП арената во Борис Трајковски, нели Вајден арената, тамо се одржува 34-то издание на Саемот на книгата. Сега сме на нова локација, но повторно за книга, повторно за интересни автори, овој пат превод од на тројца многу познати италијански автори. Многу повеќе во 10:15.